За честие лажните наградни игри на социјалните мрежи, посебно на Facebook, се отвараат лажни профили на правни лица или компании, каде со користење на нивните логоа и брендови се прават објави дека поради одреден повод се организира наградна игра со разни подароци за среќните добитници. При тоа од граѓаните се бара да ги остават своите лични податоци, да стиснат допаѓање на страната и на конкретната објава, како и да извршат незино споделување со цел што повеќе да се расшири лажната наградна игра. Многу од нас ќе си го постават прашањето како да се препознаат тие лажни наградни игри. Луѓето треба да бидат информирани и треба на прв чекор да препознаат дека се работи за нешто што представува измама. Прв чекор е тоа барање на лични податоци. Значи, не сите компании барат лични податоци како што се имејл, контакт телефон, па дури и жиросметка. Штом тоа се бара, треба одма како знак на прашање зошто тоа се бара. Значи, имаме закон за заштита на лични податоци и штом под изговор на некоја наградна игра се бара такви приватни информации, треба да се посумнуваме во автентичноста на самата компанија и автентичноста на самата наградниот надпревар. Така да тоа е нешто прв знак на што треба да внимава. И исто така треба да, доколку гледа дека се работи за наградна игра, да го контактирате и званичната страница. Дали та страница креира награден надпревар или наградна игра. Така да од прва рака една, да речиме, внимателност на самите корисници на социјалните мрежи, да штом одреден надпревар бара такви податоци, кои што се, да речиме, приватни податоци, треба да биде прв знак дека се нешто работи сумнително со тоа. Вториот чекор да се контактира званичната компанија, званична страница на таа компанија што организира по знаци на навод награден надпревар, да ги контактираат со прашање дали на вистина е тоа нивната званична веб страна или Facebook или Instagram страница. Најподложни на вакви манипулации се повозрастните. Старата популација која што е на Facebook, која што не е доволно едуцирана, подлегнува на тоа, да речеме, такви видови на измами, и да речеме, па и по младата популација, која што не е доволно, да речеме, дигитално писмена за такви работи. Сепак, пак ќе речам, треба да внимателно прочитат што бара одредена апликација или награден надпревар, и што се барат такви податоци, тоа треба да биде знак дека се работи за лажен награден надпревар, за лажна Facebook страница и дека тие податоци се користат за некои сосема други цели. Пак се тие податоци користат за цели на маркетинг, бидејќи има повеќе опции како што се имејл кампањи и слично, но сепак што се треба да бидат внимателни на такви работи. Обично кога се работи за награден надпревар, се работи за решавање на одредени загадки. Не се бара да се остават такви некои податоци. Така да и тоа е еден од начините како да препознат дека се работи за превара, за измама и слично. Затоа, вели тој, треба да бидат едуцирани и да знаат кои податоци треба да ги остават за да учествуваат во некоја наградна игра. Дури да се работи за некој награден надпревар, доволно е само контакт телефон да се достави за да самата компанија го контактира добитникот и да го договорат начинот на испорака на производите. И тоа не се бара јавно, туку по пат на приватна порака. Една внимателност и да се проверат информациите од повеќе извори, дали се работи за автентична, дали е тоа вистински награден надпревар, и штом се бара такви податоци како што е жиросметка, контакт број, контакт адреса или уште некои подетални информации, треба да се запрашат дали е тоа навистина награден надправар или само параван за измама и за користење на тие информации за некои други цели. Доколку не сакаме да бидеме излажани и изманипулирани, да ги послушаме советите на познавачите.